По повод 22 февруари, Светскиот ден на извидниците, денеска во Штип се одржа централна прослава на Сојузот на извидници на Македонија. Учество земаа околу 30-тина градови од државата, а присутни извидници го заокружија бројот со 520 учесници и 60 волонтери. Одбележувањето на самиот ден се заокружува со три паралелни настани: изложба, крводарителска акција и запознавање на историјата на Штип, а истите се реализираа во просториите на Дом на млади во Штип. Денес е резервиран ден за еден, односно три настани паралелно. Станува збор за централната прослава, каде што децата и околу 500 извидници ширум земјата ќе одат на културолошка стаза и ќе посетат девет контролни точки, каде што ќе се запознаат со историјата, културата на градот Штип и што всушност нуди градот Штип. И секако имаме галерија, односно имаме една изложба на стари фотографии, опрема и униформи, значки, сето она што е карактеристично за извидниците, кое што посетителите ќе можат да го забележат, да го воочат, да ги видат разликите од пред 50-тина години, 60-тина години, па се до ден денес како еволуира извидништвото и што е она што го задржуваме. Паралелно на тоа, секако ќе имаме и крводарителска акција, која е веќе традиционална за нашиот град. Извидниците од Прилеп и Свети Николе, кои зборуваа пред камерите на М-Нет телевизија, задоволни од организацијата, велат дека на ваков начин се пружа можност на младите да се дружат, да научат да ја сакаат и почитуваат природата. Ние доаѓаме од извидничкиот одред Феникс од Прилеп. Дојдовме околу 40-тина извидници. Да, има интерес за млади извидници, посебно за тинејџерите. Многу имаме заинтересирани и затоа сме во волкав број денеска. Дојдовме 25 луѓе од Свети Николе и ова претставува за мене едно големо задоволство што успеавме вака да дојдеме во поголем број да се собереме. Па во Свети Николе секоја недела барем по еден двајца успеваат да се запишат за извидници, ги исполнува и сакаат да се дружат, да шетаат и да стекнуваат нови знаења. Централната прослава минатата година беше реализирана во Прилеп. Од денешната изложба и продажбата на предмети ќе се собираат средства со кои ќе се реконструира просторијата на штипските извидници, која се наоѓа во Дом на млади.